Во Радош да се побари реконструкција на училиште. Не дадовме ветување, бидејќи не бевме сигурни во моментот. Но има ли некоја можност да се среди тоа? Граѓаните го посочија како еден од проблемите. Да, председателе, врз основа на посетата, јас тогаш не бев со вас, меѓутоа ми беше дополнително јавен од вашиот кабинет, а беа представници на Министерството, направен е увид на состојбата во училиштето, потребна е реконструкција, истовремено потребна е малку поголема реконструкција на кровот и прозорите. Министерството не ни беше во план за оваа година реконструкцијата, но сега ние ќе го сменивме веќе планот, ќе предвидиме изработка на проект и активноста би се реализирала во текот на летниот период 2017, затоа што има огромна реконструкција на кровот, а за да тоа се реализира, потребно е да биде училиштето празно, да нема ученици, затоа во текот на летниот период очекувам следна година да ја реализираме оваа реконструкција, која што е од големо значење за жителите на Радош, да и навистина е необходна да се реализира и заради потребите на учениците. Така да, ако се биде како што треба, со сите законски рокови, во текот на следното лето таму ќе завршиме комплетно таа реконструкција, зашто е крупна. Обично за распуст ги правите. За распуст, посебно тие кои што се реконструкциите на училиште. Да, кога станува збор например, за промена на кров, задолжително мора децата да бидат на распуст, односно да не бидат во училиште, а не е брза интервенција, така да ќе мора во текот на следното лето во Радош да го реализираме тој, така и го планираме и ќе го реализираме. Значи следното лето ќе има реконструкција на училиштето во Радош за тоа што темелна реконструкција. Значи тие побараа првично извесни санации, но ние одлучивме како министерство ќе одиме со темелна. Значи ќе се промени комплетно дограмата, значи прозорците, столаријата во училиштето и комплетна промена на кровот, затоа што веќе ако вршиме реконструкција треба да се изврши. Таму не е реализирана реконструкција со децении, така да треба да биде како што треба и министерството планира де факто ние следното лето да го завршиме, тоа и да има комплетно реконструирано училиште во Радош.